Атанас Ристов има 52 години, а пред 20 го изгубил видот како последица на болеста макуларна дегенерација. За него ретки се можностите да оди во музеј, но поставените тактилни слики во археолошкиот, направени според оригинални артефакти, го будат кај Ристов интересот за истражување со прстите. Ланче, на кое што од овде почнува исто така некој приврзок на ланчето во изглед на заоблени крст со заоблени краци. Така ми изгледаме. Од средновековен накид, преку прочуената голема мајка и бокалот изник до синијата, 10 тактилни слики даваат увид во богатото културно наследство од нашите локалитети. Поставени се во близина на оригиналите, а се откриваат преку допир и текст со Брајово писмо. Значи, има опис на предметот, има самата приказна, од каде потекнува, има слика од експонатот со релјафна површина, како би можеле слепите лица и лицата со оштетен вид да се чувствуваат како да го допираат оригиналното дело. А со скенирање на QR кодот, содржините од тактилните слики се пренесуваат до видеа на YouTube со аудионарација и знаковен јазик, со што се достапни и за лицата со оштетен слух. Значи многу, бидејќи ние не сме во потполна можност да го следиме културните настани од оваа сфера. Инклузивноста и непречениот пристап до културното наследство за лицата со посебни потреби се дел од препораките од проектот Пристапен музеј, во кој е вклучен и археолошкиот низ соработката со Балканската музејска мрежа. Тоа дава надеж дека Атанас Ристов повторно ќе го посети ова место.